Значи, нешто оваа влада нема искрена борба против аерозагадувањето, неќе да ги прифатат ни овие амандмани, како овој амандман на колегата Антонио Милошовски за точно навремено детектирање на главните жаришта за аерозагадувањето. Онаа што уште поразително е од тоа е дека и по детектирањето на главните жаришта, како што е во случајот со комбинатот Фени, се овозможуваат на некој начин субвенционирање на користење на штетни горива како индустриско гориво. Ова парламентарно мнозинство пред неколку месеци изгласа закон за акцизи со европско знаменце за 0 денари акциза за користење на нафтен кокс во минералошки процеси. Тоа истото гориво покрај во Фени се користи и во голем индустриски капацитет во Скопје. Е, толку е искрена политиката на оваа влада кога е во прашање чистиот воздух. Од една страна мачкаме очи со инвертор клими, а од друга страна овозможуваме на големите индустриски капацитети под субвенционирани услови да користат индустриски горива кои што се огромни загадувачи на околината. Наместо да ги мотивираме да се префрлуваат на поеколошки горива, ние им овозможуваме со 0 денари акциза да ги користат најштетните горива како индустриски горива. Благодарам.